Јас сум охрабрен уште од 24-ти. Знам дека сме на прав пат и знам дека во Македонија владеат луѓе кои што имаат фашизоидни намери и дека народот се повеќе и повеќе ќе се приклучува на Социјалдемократскиот сојуз и на целиот опозиционен фронт. Што би порачала на министерката Јанкуловска? Сакам да ја порачам дека стапот има два краја. Владините медиуми пишуваат дека Стефче Јакимовски ќе оди сам на избори. Тоа се спекулации, не, тоа се спекулации, апсолутно тоа не е точно, така да тоа се желби на ВМРО да помане. Останувате значи како ако има локални избори како кандидат на Социјалдемократскиот. Да, благодарам.